Лицата од третата доба во Тракање од сега имаат каде конструктивно да ги поминуваат пензионерските денови. Викендов во селото беше отворен нов пензионерски клуб. Они се имат формирано посебно гранок, ние го формираме за право. И одамна желба имаат да имат некое место, некое каче каде што ќе може да дојдат и го пензионери да се видат, да погледат телевизија, да прочитат штампа, да добијат одредени информации, да на еден начин да се дружат, да го помина слободното време во некое наше каче пензионерско. Локалната самоуправа го преадаптираше објектот на местната заедница. Иако бил руиниран, со заедничка работа е приспособена и средината за да се создадат пристојни услови. Просториите заеднички ги користат и пензионерите и членовите на местната заедница. Сметам оти постигнавме некој успех да утолку што овие луѓе беа желни да има такво каче и да ви кажам додека работееме, морам да изразам задоволство. Нарочно надворешниот дел у дворното место беше доста запоставено со некои стари и сушени дрва, така да они земаа учество да го тоа се средат и чистат, да расчистат, а ние земаме во врска да на раните пролетни месеци, у февруар и март, нешто најдеме заедно со овај водовод од Кочени, јавното препријатие, да тука го малку тоа оплемене. Градоначалникот Димитровски вели дека уште на почеток од неговиот политички ангажман траат неговите заложби за подобрување на условите за оваа категорија граѓани. Појдовејќи од тие основи и јас се заложив уште од првиот момент да заеднички ги решаваме проблемите кои што ги имаат пензионерите. Тоа е категорија на луѓе кои се така скромни, кои што нивните барања се така мали, а доприносот може да биде мощно и голем заради тоа што имаат едно богато искуство и беше запоставено на страна. Благодарение на тоа, ние, шести клуб го отвараме овде во селото Тракање и соработуваме на сите нивоа, на сите полиња со пензионерите. Селото Тракање број околу 150 пензионери. Најголемиот дел од нив, работниот век го поминале токму во општината Кочани.